кризата за вода е еден од најголемите ризици на глобално ниво според Светскиот економски форум. Не одмирува ниту Македонија. Иако за среќа, во земјава се уште и нема криза за вода, сепак загубите се големи, а жителите трошат многу повеќе од просекот на Европа. Дали штедењето на вода значи само и помали сметки, ја прашувам Билјана Петровска од јавното предпријатие, водовод и канализација, секторот за санитарна контрола. Добре дојдов во вашата емисија. Значи, водата за пиење има свои особености и свој квалитет, кој што е особено важен за здравјето на луѓето, бидејќи спаѓа во категорија храна. Ние сме 80% составени од вода, така да редовното конзумирање на водата значи и функционалност на нашиот организам. Квалитетот на водата кој што го носи нашиот извор е особено важен за поднебието на луѓето кои што живе, за луѓето кои што живеат на ова поднебие. Бидејќи составот и минералогијата се дел и од нашите организми. Доколку нема погоден состав како што е водата која што доаѓа од изворот, функционалноста на нашите организми сигурно ќе биде поинаква. Како се троши питката вода? Каде се троши? Дали доволно имаме и какво е мислењето на граѓаните? Колешката Анита Димитриевска-Велковска беше на терен. Да го погледнеме прилогот, па се враќаме во студио. Мокри булевари од неконтролирано истекување на питка вода со која се полеваат садници. Ова е честа слика во Скопје, каде неконтролирано се троши скапоцениот ресурс и од институциите, и од граѓаните. Со водата за пиење се прскаат тревници, се наводнуваат бавчи, а цели системи на диви приклучоци паразитираат на водоводната мрежа. Штети трпат граѓаните кои редовно плаќаат сметки. Секое лето имаме проблем од 5:30-6:00. Попладне до 10:30-11:00, ние немаме вода, слаб притисок, затоа што се наводнуваат многу оранжерии, мијат луѓе дворови, прскаат, перат коли и редовно ние немаме вода. Пријавувано е многу пати, меѓутоа надлежните не превземале ништо. И јавните предпријатија нерационално ја користат водата за пиење, за полевање на зеленилото. Идејата да се користи речната вода за овие потреби останува само тоа – идеја. Најголем дел, за жал, од површината, од зелената површина која што ја одржуваме, ја полеваме со вода од градскиот водовод. Еден дел, тоа се однесува на градскиот парк, се полева со бунарска вода и општината Аеродром. Тука ќе ја пофалам која што има ископано некаде 20 бунари на целата територија и тука користиме бунарска техничка вода за полевање. Водоснабдителниот систем за Скопје е проектиран за 400.000 жители, меѓутоа денес дневно обслужува речиси милион луѓе. Од јавното предпријатие Водовод и канализација велат дека секоја секунда испорачуваат по околу 4 кубни метри вода, што е еднакво на една цистерна. Оттаму предупредуваат дека водата мора да се користи разумно. Основен извор е Рашче и имаме резервни извори, тоа е бунарското подрачје Лепенец. Нерези, од каде ми ја користиме додатна вода која ќе се јават некои потреби. Но мораме да кажеме дека во последните години се јават сушни зими, се смалуваат протокот на изворите и тука ми ја ги користиме резервните извори. Не сме ги користиле со години, но последните 2-3 години, особено минатото лето, ги користиме во целост. И покрај тоа од Скопски водовод гарантираа дека пиеме хемиски, бактериолошки, исправна вода. Податоците покажуваат дека македонските граѓани се апсолутни рекордери во потрошувачка на вода. Ако просечниот европеец троши по 200 литри вода дневно, македонските граѓани трошат и до 550 литри во летниот период. Рекордот е запишан на 6 август 2017-та. Секој жител потрошил по 642 литри. Според податоците на Евростат, македонците годишно трошат повеќе вода од жителите на Словенија, Босна и Херцеговина, Косово и Бугарија заедно.
иако може да се извлече некаков заклучок, вода имаме, ама мораме да ја чуваме за да не ја изгубиме. Точно. Тоа е некаква смирувачка теза со заканувачки тон. Точно. Доволно ли е Рашче да го напои Скопје? Слушнавме за уште дополнителни бунари. Доволно ли е сето тоа? Видете, изворот исклучително богатство е. Во прилогот беше споменато дека може да напојува 400.000 жители. Тоа е да, кога се градени каптажите во Рашче 1 и Рашче 2, предвидени се за тој капацитет заради тоа што градот Скопје тогаш толку жители броел. Последните статистики покажуваат рапиден раст на градот, значи 700.000 жители до милион во фреквенција од работни денови. Тоа е од понеделник до петок. А сега за сега, како што спомена колегата во прилогот, значи се уште капацитетот на изворот успева да се справи со лошото користење на граѓаните, значи нерационалноста. Нерационалноста, знаете, дека рапидно расте, особено во летниот период. Ние постојано организираме апели и едукативни програми за подкревање на свеста на населението. А имате ли соработка и со локални инспектори, да речеме? Имаме соработка. Јавното комунално предпријатие е организација која што е формирана од страна на град Скопје. Значи, ние сме јавно комунално предпријатие на град Скопје. Така. Имаме соработка со локалниот градски инспекторат за одредени намени, значи сме соработници и помагаме. Све што е во рамките на градската управа и таму каде што може да делува инспекторатот, тој си ја врши својата функција, нели во соработка со нас, но без разлика треба граѓаните да разберат дека подкревањето ниво на свеста, тоа што на почетокот го зборувавме за штедувањето на водата за пиење како богатство, иако до некаде е енергија која што се обновува во зависност од климатските услови. Но доколку климатските услови и природата покажат одредени состојби кои што предходно не сме ги имале, значи тоа се сушни зими, периоди на долга суша, периоди кога немаме снежни врнежи кои што се доволни за да создадат депо на нови количества на вода кои што ќе дојдат во наредниот период, кои што граѓаните ќе можат да ги потрошат како некоја природна резерва, сето тоа ни дава дознаење дека малце треба да се подразмислиме. Значи, малку треба повеќе да внимаваме на начинот на кој што ја користиме квалитетната вода за пиење. Во продолжение ќе го видиме прилогот и на колешката Наташа Јанчик-Менковски, во кој што ќе видиме уште еден случај како не знаеме или доволно не ја цениме питката вода која што имаме, зборувавте за неја. Да го погледнеме видеоматериалот. Индустријските објекти во Стара Скопска железара користат питка вода од изворот Рашче, а плаќаат пет пати поевтино од останатите стопански субјекти во Скопје и двојно помалку од едно домагинство приклучено на Скопскиот водовод. Станува збор за истата вода која Скопјани ја користат за пиење и миење и која според јавното предпријатие Водовод и канализација е втора по квалитет во Европа. Но додека едно скопско семејство плаќа околу 30 денари за кубик вода, а фирмите плаќаат поречиси 67 денари. РЖ услуги плаќаат само 13 денари за кубик вода, покажуваат податоците на Скопскиот водовод. Советничката во град Скопје Драгана Велковска вели дека поради нерационалното исцрпување на вода, скоро секоја година во летните месеци Скопјани мора да пијат вода од бунари. Водата во Скопје, според изјавите на Шилегов, во 27% се одлева во стопански субјекти како техничка, всушност се користи питка вода, и тие субјекти плаќаат двојно помалку отколку што плаќаат домакинствата. Тоа е недозволиво и тоа мора итно да се реши ако сакаме да кажеме дека живееме во земја каде што институциите се грижат да го заштитат јавниот интерес. РЖ услуги со децении наназад водната услуга ја добивале бесплатно. Сето пред 5 години кога е донесен законот за утврдување на цена на водни услуги, а регулаторната комисија за енергетика ја определила цената по која почнала наплатата. И тоа прво се плаќало само за користење на цевководот. Од инспекторатот за животна средина вела дека процесот траел неколку години за да се склучи договор со РЖ услуги.
понатака, значи со донесување на законот за цени на водни услуги, се постигна да се тоа озакони и да се изгласа една, како да кажам, може делумно реална цена и за да се наплаќа на операторот РЖ услуги, кој понатаму пак склучува договори со другите правни лица кои работат во оваа технолошка развојна зона. Скопскиот градоначалник Петре Шелегов признава дека станува збор за стратешка грешка од минатото и дека се обидува да ја поправи. Имаме едни извори кои што се на Маркова река и од таму може да се направи цевковод кој што би служел за комплексот конкретно на железара. Ја мислам дека овој процес имајќи го предвид дека е активен, зборувам одлуката на Советот дека е скалист зголемувањето на цената и таа ќе се изедначи со цената на останатите правни субјекти во кои што функционираат, ќе стане како дестимулатор. Иако прашавме, од РЖ услуги не ни одговорија. Дали подготвуваат алтернативно решение за обезбедување вода за производствениот процес? Дали во иднина би испумпувале вода од бунарите во кругот на фабриката? Или пак би донеле вода од реката Вардар? Според податоците на водовод и канализација, речиси 10.000 стопански субјекти во Скопје користат вода од изворот Рашче. Тие минатата година потрошиле вода како сите домакинства во општините Карпош, Бутел и Аеродром. Госпоѓо Петровска, имате ли податок колкав дел од Скопје е покриен со техничка вода? Како функционираат развиените земји? Каков е системот за питка вода за наводнување и за користење на техничка вода? Така, видете вака. Значи, реков јас дека градот Скопје е покриен со мрежа од водоснабдителен систем. Тоа е наменски за граѓаните. Како што рече градоначалникот, биле во минатото правени одредени пропусти, но заради малата бројност на градот и формирањето на тогашните технолошки капацитети имало можност да се балансира. Но, згодно би било, ние во изминатиот период од 7 години, предходни, работевме на искористување на површински води, кои што се наоѓаат во непосредна близина на градот Скопје, кои што некаде во 60-тите и 70-тите години биле предвидени како ресурси кои што можат да се користат точно за таа намена, за техничка вода. Затоа што техничката вода ви е вода со други особености и карактер. Значи, таа е предвидена, може да се користи за одредени видови на водоснабдување, може да се користи во одредени технолошки капацитети, бидејќи вие во технолошкиот капацитет, за да може да функционира, може да користи вода со одредени карактерни особини. Сега вие не можете било како витна вода да користите. Овие истражувања што ние ги правевме и градоначалникот ги спомена, тоа се површинските текови кои што се наоѓаат Патишка река, Мала река, Кадина река, исклучително добар квалитет на површинска вода, која што е одлична за да се направи зафат и да може да се користи како технолошка вода за субјектите во град Скопје. На тој начин ќе се направи растеретување на водата во искористувањето на водата од водоснабдителниот систем и ќе се направи рационализација, што значи заштеда на високо квалитетно природно богатство. Климатските промени се најголемата закана, така а поради климатските промени во Македонија нема да има доволно вода како што имало досега. Така. Дождовите до 2050 година се предвидува да се намалат за 15%. Во прилогот веќе видовме дека тие се намалени, особено последните години, а тоа ќе значи и помалку вода за пиење. Ако нема вода, ќе нема ни производство, ќе нема ни храна, ќе нема ни тупари. Ви благодарам што бевте мој гостин, ви благодарам што бевте со емисијата Разбистри се. Ви благодарам за поканата.